За подобри општини, освен властите и секој граѓанин, исто така треба да мрдне со прст. Ова е мотото на кампањата која се спроведува во шест општини, а чија имплементација започна од Делчево. Акцијата „Мрдни со прст за почисто Делчево“ или „Играоци во акција“ е изберена како прва предлог иницијатива која има за цел да се крене јавната свест кај граѓаните за зачувување на животната средина и младите од различни етнички заедници да работат заедно и да се дружат. Иницијативата е на Играорното друштво „Гоце Делчев“ од Делчево, чии членови се зафатија со реконструкција на летната сцена. Каде се одржуваат многобројни манифестации и едно видно место каде настапуваат преку целиот период во 365 дена, значи, имаме настапи и културно-уметнички програми. И како задача си зададовме да ја бојадисаме комплетно летната сцена во знакот на македонското знаме, црвено и жолто, да го исчистиме градскиот парк и околу летната сцена, значи, секој отпад, значи, да го собереме. Токму ова е и целта на акцијата „Мрдни со прст“, да иницира конкретни активности од самите граѓани, а кои ќе дадат резултати корисни за сите. Да предлагаат акции чии генерални теми треба да бидат насочени кон акции кои се фокусираат на решавање на проблемите на поголем број на граѓани и групи и се фокусираат во рамките на заедничкото живеење во општината. „Играорци во акција“ е првата активност. Во периодот што следи, преку „Мрдни со прст“ ќе се спроведат уште 14 акции. 11 од нив се со граѓанско вклучување, а три се за застапување.